Доктор Бошко Илиев, специалист по спортска медицина, кавадарички делфин. Докторе, календарски влеговме во есента. Дали тоа значи и на некој начин неофицијално крај на пливачката агенда за оваа календарска година? Па да, добро рековте. Веќе летото изминува и пливачката лето изминува, пливачката агенда. Влегуваме во есента, но се уште гледам дека е водата топла. Одам на нашето езеро, пливам тренинзи и зошто да не остварам уште неколку пливачки избиднувања есенски. Во, да речеме, во чест на 11 октомври, Прилепско езеро и нешто слично. Па добро, во услови на корона ситуација, бидејќи бев лимитиран со патување во странство, се одлучив да ги правам пливачките избиднувања тука на нашите простори и тоа е на некој начин добро. Од замислата, мојата замисла за остварување на сите, да испливам сите езера во Македонија, да остварам пливање на сите езера, па така одбрав две доста значајни дестинации. Езеро Турија Струмичко на 8 септември, во чест на нашиот национален празник, нели, Денот на независноста на Македонија, и 5 дена подоцна на 13 септември на Дебарското езеро. Па тоа беа два мои соло маратона. Првиот маратон на Турија беше во должина од 6 км, јас така го избрав, препливување на езеро Турија во два правца, од браната до крај и назад. Во должина 6 км остварив солидно време, 2 часа и 32 минути. 36 мислам, да. Дебарското беше со малку поголема должина, јас го планирав 7 км, излезе после 8, од мостот таму, Марловачка, така нешто беше, мостот што ги поврзува, што навлезот во Дебар, кај селото, пред селото Рајчица, од тој мост тргнав во должина од 8 км до Таци, ресторанот во познатиот до браната, едно прекрасно здание. Значи во 8 км пливав исто солидно 3 часа и 22 минути. Значи во едно добро темпо ги остварив и двата маратона. Повака има доста значени дестинации во Македонија. Времето е кратко, треба контакти со луѓе од таму, значи со одговорните што се во градовите што припаѓаат езерата. Прилепме во замисла, бидејќи е близко тука, веќе имам некои контакти со Община Прилеп, со градоначалникот и Община Прилеп, а и 11 октомври е денот на првата пушка во Македонија, во Прилеп и Куманово, значи значен ден и за Македонија и за Прилеп, така да сметам дека не че е лошо да го одбележиме со еден пливачки маратон на Прилепско езеро. Треба да отидам да видам дестинацијата, да одберам дестинацијата и во чест на 11 октомври, тоа ќе биде веројатно тука околу 11 октомври, сигурно. Да, точно и тоа, го договарав и тоа, некој езерце исто мало има таму во Свети Николе, не го знам, исто ќе одам да го запознам. Значи, тоа е исто така да речем од плејадата на наши богатства, на наши езера во Македонија што можат да се препливаат и со тоа да се промовира, да се афирмираат како дестинации покрај другото, нели, тие се акумулации покрај другото да се одвива, да се одвиваат и спортски, бројни спортски манифестации на иста езера. Короната си го направи своето, имав големи планови за ова 2020 година во пред се тука, нели, Турција беше планирана, Италија беше исто планирана, како и традиционалните маратони во Србија, во Хрватска, во Бугарија и така натаму. Може би нешто, ете да кажам на крајот, може би ќе се појави и во странство ако мерките се облажат и ако не дозволат да патуваме, може нешто излезе и во Србија, па и зошто да не и во Хрватска, но се на се задоволен сум и со она што го остварив и ова година, па здравје Боже, се надам во другата година ќе продолжиме на намка и што застанавме. 92 маратони остваривме, од тие 71 меѓународен, 21 наш, мислам дека е солидно, дека е добро во однос на сите околности, во однос на моите години, но сметам дека се уште имам желба, апетити и сила да направам уште остварување во пливањето.
брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Inel. Синалко Айс Ти. Најку, ладниот чај сега во лименка. Освежи се со вкус на лимон или одбери вкус на брусница, затоа што најку си со нас. Синалко. Синалко Айс Ти.